Уште шест. Достапни? Уште шест. Вчера беа 12, значи уште шест. Има потерница распишана за нив или? Тоа обвинителството мора да го прашате. Ние немаме добиено сѐ уште распис за потерница, тоа е нивна надлежност, кога ќе добиеме, ќе го објавиме. Меѓутоа, наредбите за претрес траат 15 дена и полицијата постапува врз основа на наредбите. Вие бевте сведоци на апсења изминатите години во Република Македонија пред камери од медиуми кои што беа повикувани, тоа селективно, да се наоѓаат пред куќа на луѓе кои што треба да бидат уапсени и од тоа да правиме филм и информација во јавност. Јас сега можам да констатирам со задоволство дека оваа акција која што е спроведена и сите идни акции нема да се случуваат на таков начин и нема да правиме ексклузива, бидејќи пред сѐ презумпцијата на невиност е најзначајна. Тврдам дека целата оваа постапка е спроведена исклучиво врз основа на Закон за кривична постапка и врз основа на сите подзаконски акти и стандардни оперативни процедури кои што се однесуваат на постапувањето на полициските службеници во вакви случаи.